Нови проблеми околу изградбата на автопатот Прилеп-Битола. Жителите чие земјиште треба да биде експроприирано за потребите на автопатот, револтирани поради ниската цена која што им се нуди за метар квадратен, започнуваат судски постапки. Според Основниот суд во Прилеп тие во моментов се 60, а според ЈПДП 30, но бројот секојдневно се зголемува. Според адвокатот Кирил Топчиовски, кој што застапува поголем дел од овие граѓани, тие не се против автопатот, само сакаат да им се плати реалната цена. Понудените надоместоци во атарот на селото Тополчани биле 32 денари, а за областа кај селата Алинци и Беровци 70 денари за метар квадратен. Жителите на овие населени места се незадоволни од вака понудените износи, сметаат дека се премногу ниски и дека тие износи не сооддејствуваат со реалната вредност на земјоделското земјиште кое им се експроприира. На жителите на овие населени места им се одзема високо квалитетно земјиште, прва, втора, трета класа на земјиште. При тоа им се одземаат поголеми површини од неколку илјади метри квадратни на секој поединечно. Сите жители на овие населени места примарна дејност им е земјоделието и тоа им е основен извор на приходи, поради што и се појавува одреден револт кај нив. Жителите се жалат и на тоа дека земјиштето за експроприација во гостиварскиот регион се исплаќало по 10-кратно повисоки износи. Од ЈПДП велат дека проценката за експроприација се вршела од страна на Биро за процена, во кое според Законот за процена се определувала и цената, и дека во секоја катастарска општина имало утврдена цена од страна на Биро за процена согласно Закон за процена. Поред информациите кои ние досега ги имаме во консултација со вешти лица од областа на земјоделието, вредноста на земјиштето кое се експроприира треба да е неколкукратно повисока од онаа која што е во овој момент понудена од страна на државата и на корисникот на експроприацијата. Затоа, голем дел од земјоделците и жителите на овие населени места не постигнуваат спогодби со државата, ги одбиваат понудените надоместоци, а се надеваат дека во иднина, во соодветна судска постапка пред надлежниот суд ќе имаат можност со изведување на соодветни докази за утврдување на вредноста на земјиштето, со вршење на нова проценка од страна на вешти лица, да добијат повисока и реална пазарна вредност на одземеното земјиште. За регионот околу самиот град Прилеп, во моментов изведувачот вршел подготовка за изработка на основен проект за тој дел од идниот автопат и затоа експроприациите сѐ уште не биле започнати.